Ќе во старт да ви кажам дека ја почитувам изјавата на почитуваната амбасадорка и учам од неа како се сака сопствената држава и како се штитат сопствените национални интереси и си ги штитам сопствените национални интереси. Само да ви кажам дека вие ништо не градите. Додека вие што бевте во Прилеп, ручекот не ви беше изеден во кафаната кај Сугарески, машините, багерите си ги зедоа назад, заминаја. Таму нема ништо. Нема ни мотиче сега. Не се гради, почитувана колешке. Со овај закон знаете што придонесувате? Цената на километар автопат да достигне рекордни 18,5 милиони евра, што е невидена досега во светски размери. Од 4 милиони, 5 милиони, 6 милиони евра, што досега искуството покажало се плаќале за изградба на километар автопат во Република Македонија, вие гласате сега нешто да се плаќа 18,5 милиони евра. Тие другите пари завршуваат во Бидејќи